Почитувани гледачи, добра вечер, добре дојдовте во уште едно ново издание на Полн Погодок. Се надевам дека оваа емисија ќе го задржиме вашето внимание и дека ќе бидете дел од неа. А со тоа ќе упатам и посебен апел. Еве, гледате дека оваа емисија ќе бидам сам. И оваа прилика ќе искористам на мојот колега Петар Једиковски, како и од целата екипа горе во режија, да му честитаме славата, нели, за сите оние кои слават Ѓурѓовден. Е, сега кога сме кај самите честитки пред да почнеме со самата емисија и тематиката на емисијата. Исто така да им посакам на сите оние кои се од муслиманската вероисповед, а оние рамазански пости, нели 30-дневни, со лесно. И се надевам дека ќе бидат истрајни во намерата, како викаат, гладната душа го дава разумот и телото на еден поинаков начин. Е, сега во пресрет на пред да ги објавиме темите, ќе одиме стандардно како што одиме секогаш понеделнички со емисијата. Но најпрвен за оваа емисија ви подготвив три теми и се надевам дека ќе имате за што да се јавите, за што да искоментирате и со самото тоа и да дадете ваша слика околу темите, секако се актуелни. Па првата тема е кој ќе биде новиот председател на Кошаркарската федерација според вас, што мислите дека кој треба да биде, Перо Антич или Владимир Темелковски или некоја пак трета опција? Тоа е првата тема. Втората тема е коренити промени во Фудбалската федерација на Македонија, да или не, дали сте за такво нешто или не, ако се земе во предвид случувањата кои се случија и изборот кој се случи, нели, во Охрид пред два месеци. И третата тема, ракометниот клуб Вардар повторно во Final Four во Келн. Европски првак повторно, да или не, што мислите, хероите повторно се издигнаа над сите. Додека ја спремавме емисијата, гледав дека ете ги пречекаа некои 500 луѓе пред Јане Сандански, а во меѓувреме треба да започне, ако не и започнат, кошаркарскиот надпревар помеѓу МЗТ и работнички во салата Јане Сандански. Ете три теми, има три теми за говорење, се надевам дека се доста провокативни или интересни, додека чекаме некој да се јави и да каже. Исто така може да прокоментирате и кој според вас ќе биде финалето во Лигата на Шампиони или Лигата на Европа, да видиме што се случуваше во домашниот фудбал. Значи, резултатите кои се одиграа, нели, Ренова против Победа во саботата, 9-1, 4 гола на Владко Стојановски и веројатно ова е еден од најтешките порази во клубското постоење на фудбалскиот клуб Победа. Зашто и како? Знаеме дека можат да играат, меѓутоа ова нели реално не личи на ништо. Силекс повторно со добар настап, 3-0 против Академија Пандев, работнички против Шкендија во судиското на дополнување 0-1. И со тоа тимот на Шкендија ја потврди титулата, односно ја одбрани ланската титула во домашниот шампион и е старанов шампион за оваа година. Шкупи Вардар 2-2, исто така со гол во последните минути, Вардар се спаси од пораз. И Беласица против Македонија Ѓорче Петров 3-1. Е, сега во следното коло кое се игра во среда, имаме уште 4 кола до крајот на првенството. Во следното коло се надпреварите Беласица против Ренова, Македонија Ѓорче Петров против Шкупи, Вардар против Работнички, ова ќе биде сосем интересен надпревар, со оглед на тоа Работнички каде се наоѓа на табелата, Шкендија против Силекс и ова ќе биде доста интересен надпревар, како и Академија Пандев против Победа. Е, сега табелата, Шкендија е со 72 бода, веќе шампион на 4 кола пред крајот. Вардар е втор со 59, трета е Академија Пандев со 53 бодови и би требало да се тие три екипи кои ќе излезат во Европа. Ќе видиме која ќе биде четврта, дали четвртиот на табелата или финалето од купот, дуелот кој е закажан, нели, помеѓу Македонија Ѓорче Петров и Академија Пандев на градскиот стадион. Во таа ситуација, четврти за сега е Шкупи со 43 бода и секако дека ќе навива
во тој надпревар за Академија Пандев, доколку завршат четврти на табелата. Следи Ренова на петата позиција со 42, колку брзо се менуваат настаните за тоа четврто место кај нас. Работнички е на шестата позиција со 39 и се стави во неповолна ситуација, додека Македонија Ѓорче Петров е на седмата со 38, Силекс има 37 на осмата, Беласица е на деветата позиција со 34 и победа со последното место, нели веќе е во втората лига со 23 бода. Ете, тоа беа околностите од првата лига, нели, значи кои се одигра над преварите. Можеме да ги скоментираме и од втората лига, тоа го правиме стално, додека ги гледате темите кои вртат на вашиот екран околу тоа кој ќе биде новиот председател на Кошаркарската федерација, дали треба коренити промени во Фудбалската федерација и што сметате, дали ракометниот клуб Вардар има сила повторно да стане европски шампион. Е, сега одиме со втората лига, додека вие уживате во емисијата и ја гледате. Гледам дека сте нешто срамежливи, можда темите не ви одговараат доволно, можда се погрешно поставени, ќе видиме. Одиме со Западот, Гостивар Лабуништа 2:2, Генч Калемер Спорт Гоблен Јуниор 2:0, Пелестар Струга 1:1, Тетек Скораби 1:0 и Скопје Лазрими 1:0. Следното коло се игра на 11.5. А ќе се сретнат Лазрими Генч Калемер, Лабуништа Скопје, Струга Тримлум Гостивар, Гоблен Јуниор Тетекс, Кораби против Пелистер. Во однос на тоа, на табелата, Струга Тримлум веќе е со едната нога во првата лига, кој има 50 бодови, втора е Лабуништа со 40, Пелистер на третата позиција со 35, следува Скопје со 34, Гостивар 33 и Лазрими 32 ја сочинува на прва шесторка. Вториот дел од табелата, Кораби е седми со 29, Тетекс со 26 бодови е на осмата позиција, Генч Калемер е на деветата позиција со 25 и Гоблен Јуниор е последен со 21 освоен бод. Одиме со истокот. Сега ќе го прокоментираме и истокот. Кожов Гевгелија Детонит 2:0, Каменица Саса Плачковица 2:1, Вардар Неготино Партизан Обрешени 2:0, Китго Пехчево Борец 0:0 и Брегалница Тиквеш Кавадарци 0:0. Детонит Јуниор во следното коло ќе се сретна Детонит Јуниор Вардар Неготино, Борец Брегалница, Партизан Обрешени, Каменица Саса, Тиквеш Кавадарци против Кожов и Плачковица против Китго Пехчево. Борец е прв со 60 бодови и веќе треба да реализира она што го зацрта, да влезат во првата лига. Втор е Тиквеш 53, трета е Брегалница со 48, колку што има и Кожов Гевгелија. Па да видиме првиот гледач за денеска. Добро вечер. Добро вечер, повелете. Јас се јавувам малце по... Не сакав да се јавувам еден известна емисија, неко така да некој не ми одговараше, например, некој теми, така што и некои луѓе, ги поканив да таму некои луѓе, што тие може се најголеми, ајде не, кажем некој избор, не сакам да вреѓам никога, не? За мене не сакав да се јавувам, се јавувам за вашиве теми, што се ги дале, добра, за промена на Кошаркарскиот председател на Кошаркарски сојуз на Македонија. Да. Па видите што е со него тоа. Сојузот како сојуз, председателството на Кошаркарскиот сојуз и Фудбалскиот сојуз на Македонија, ако се промени да дојде нова личност како председател, јас мисля, че ни помоје дека што ќе се измени во убавината или во нешто во, да се подобри функционирањето или работата на кошаркарските клубови во Македонија. Ако ние немаме услови, ако ние немаме играчи, ако ние немаме услови за работа, немаме правилно и прописно тренизи, храни, начини на живот, на оно све, што ќе влие промената на председателот во Кошаркарскиот сојуз во Македонија? Ништо! Ако во клубовите нема финанси, ако тој играч, ако ти, тој тренер што е, ако тој кошаркар не добива средства за екзистенција, кој ќе играве, душа?
ако ние немаме стручни лица, ако ние немаме првенството наше, ако не е во добра кондиција, да има добри натревари, што ние се имаме еден или два клуба кошаркарски на кој за другите, што, ајде кажете ми вие на кој, што ќе правиме ние во, колку тима се во Македонија кошарка, колку има, 8 или 10 се? Не знам колку се. 10 екипи. Ако 10 се, ако два тима се добри, ги исполнуваат сите услови кои имаат со добра услови за работа, имаат добри тренери, стручњаци, што останатите клубови ќе прават ако тие немаат минимални услови за работа за него? Што ќе ни биде нашето првенство? Ја мислам дека промената на председателот, не, начинот на тимовите да се има поголема да има финансирање, да има пари да се има, да се работи со млади деца, луѓе, кадети, али сето тоа да го прави стручњаци кои се стручни и способени за водење на кошарка или за фудбал или за раком, да не го. Така. Значи, понудена беше... Иначе, со промена на тренерот, оди ја гледам се менја, не изгубила му така, не го менјам тренерот. Ами може да се мени нешто друго треба. А иначе, со промената на, да се повторам пак, промената на председателот на кошарка на Македонија, што? Што ќе се доби ништо? Треба откорен да се промени начинот на функционирање на кошаркарскиот сојуз на Македонија. Во клубовите, како ќе ги функционираат, кои средства ќе добиваат, кои стручни лица ќе работат? Па тоа стручно лице што ќе ги води тренидите, дали тоа има во тоа председателство таму има? Тоа има, ја би секако има председатели. Дали тој дава очит? Како ќе настапи? Што ќе тренира? Како ќе тренира? Кои резултати ќе ги постигне? Има ли тој дава очит нешто што постигнал? Има таму луѓе председателство гледаат успехот, тренинзи како се одвива, што се спреми, како се спреми, валјда тој взима надомесок за тие тренинзи, онакото. Ја како се нафатам, како слушам, значи јас ке наставам со програма. Значи јас од тој период, до тој период одам на припремен период, од тој период ќе имам утакмици, од тој период до припремен ќе имам тие такви тренинзи. Значи, точно. Ти таму има луѓе се, сите се стручни во тој председателство да кажат дали е така или не е така, дали ќе имаш. Ама, ако го работи тоа стручно лице некој тренер, иначе кај нас е се измешано. Да, се согласувам со вас, затоа ете, да. Има кандидати, добар. Ви благодарам многу, да, што се јавивте, што фала исто и на вас што не следите. А само ќе ве надополнам, верувам дека гледате емисијата. А Перо Антич имаше програма, ја изнесе, кажа кои стручни лица ќе дојдат и која е неговата програма. Јас до сега не сум видел некој или во било која федерација кога имало избор, не сум видел да изнесат програма. До сега не сум видел ни во фудбал, ни во ракомет, освен дека тоа се работи за успешни луѓе и така натаму. Меѓутоа, првпат видов програма позади која стојат дека ќе ја исполнат, која веќе име во завршни преговори, се спомна и многу високи имиња. Меѓутоа, ете, ќе видиме, можда Владимир Темелковски има и подобра програма, меѓутоа од она што можев да прочитаме во однос на менаџирање на федерацијата. А да не заборавиме дека во кошарката може да се појави и трета опција. Не се знае, можно е Петар Нумовски пак да се кандидира. Изборот е на 15 мај за 10 дена. А можно е и се спомнуваат и други имиња. Можда ќе има и четврти и пети кандидат. Добра, во секој случај ете едно мислење слушнавме, се надевам дека ќе се јави некој друг, ќе прокоментира околу некој од темите. Е сега, додека чекаме некој друг гледач, јас само би напоменал една информација на сајтот, на скапиот сајт на Фудбалската федерација од 110.000 евра за оваа година. Важна информација дека еве Мети станува влюбеник и во ракометот. Значи, унгарскиот представник кој беше, нели, гостин тука, пик сеге, знаеме како помина, остварили средба со првиот човек на унгарската фудбалска федерација, Шандор Чани, значи, потенцирано дека е подпредседател на УЕФА и ФИФА. Мене ова ми изгледа малце на... Добро, дали имаме нов гледач? Ало? Добро вечер, повелете. Добро вечер. Повелете. Добро вечер. Фала. Како се добри? Многу поздрав за вашата телевизија. Фала. Ја пратам и во вези со кошаркава, да ви се јавам, од Куманово се јавам и сум
строг навивач за кошарка и зува спорт. Повели. Моето мислење е вака. Повели. Да не шира многу, за сеја моментот кога се роѓа кошаркава, би требало да биде Перо Антич. Зошто? Сега ги кажам, Антич е во моментов, гору-долу, последниве 10 години, наредниве 10 години, е голем порост има во кошарка допринесено. За кошарка по-многу колеги има. Што се тиче на Меги, Темелковски, ја мислам за него е, Меги е, така е, тоа е неговата генерација и неговите, тоа се, не знам како да му кажам, дека се пројдени. Перо Антич во моменто видел голем авторитет има и во на Балканот, и во меѓународна кошарка, и мислам дека многу ќе придонесе. А со на Петар Наумовски, не придонесе тој кошерка, многу не придонесе, бидејќи тој играше за Југопластика, не играше, беше резерва, 3 години, па натаму наамо и со тоа испомеша карти во политик и она и не беше многу за кошерка заангажиран. Да ви кажам најреално. Многу сум кошеркаш, стригнув, обожувам кошерка, али во моментов секој, ако е некој разумен и за квалитет, да има некој, мислам дека е Перо Антич, ќе придонесе со неговиот авторитет, пријатели што има и во Македонија, и шире во Македонија, се да не зборам да не именуваме екипи кај играл, так. И како што, мислам, ќе придонеси и за спонзорство, и пријателски утакмици, и се така. Да не ви должам многу, моето мислење е така, во реалност зборувам, а не како што е. Да. Друга е политика, друга е строго спортот, так. Друга е се. Так. Сега не знам како ќе ме разберете, и другите слушатели, и ово, но ова, али во моментов, големот авторитет има Перо Антич. Да, благодарам. Извинувам, благодарам на времето и на разбирање. Убава вечер. Убава вечер и на вас. Благодарам што ме следите, што се јавивте. Можам да се согласам со ова што кажувате. Само би ве надополнил, реално ние како народ, како луѓе кои ја сакаме кошарката, би требало ние да го замолиме да придонесе со екипата, со тимот кој ете имаат и програма и кои ќе се заложи од почет да дојдат едни големи имиња како Дуда Ивковиќ и нели Желјко Обрадовиќ да едуцираат тука, така да ќе видиме кој ќе победи, кај нас све е можно, све имаме видено по собранијата, секакви работи, моќта на парите и имаме видено моќта на парите кога веќе нели збориме за тие избори, особено тука е во фудбалот. И ова не е случајна средба со председателот на Унгарската федерација, да продолжам понатаму каде што застанав со мислата на Муамет Сеидини, затоа што се ближи 21 мај и се уште Фудбалската федерација се нема изјаснето и не знае како ќе постапи, дали ќе ги испочитува законите во државава за спорт и дали ќе ги дали ќе се усогласи како сите останати фудбалски федерации, останува да видиме. Е сега колку е тоа тешка одлука или не, сакам да ви посочам, ви кажавме и со колегата Перо минатата емисија дека ќе ви покажеме што значи подпредседателско место тогаш во фудбалската федерација додека беше Муамет Сеидини, па одрежијат ќе замолам да ги завртиме тие слики кои ги имаме моментално, кои ги представи првен еден наш колега. Еве ги, значи, се работи за Трговско друштво за производство, трговија и услуги, инсталација, увоз, извоз, Исмаил Дуел Зајас. И гледате тука 6 милиона денари, 10 милиони денари за различни осветлувања по Кичево и тука. Зошто е битно Кичево? Затоа што господинот Мети доаѓа од Кичево и сите тие работи покрај овие тендери и јавни набавки, тука некаде може да ќе видите и други суми каде што се поставуваа рефлектори на стадионите. Еве примерот е со Прилеп. Рефлекторите се поставени да во едно чудно и друго време, еве 15 милиона денари. Не знаеме како оделе тие пари кога се префрлале за инсталации, за рефлектори, за сето тоа. Кога правевме интервју нели со градоначалникот на Прилеп, господинот Илија Ивановски, потенцираше и во самата емисија дека тоа тамо е диво градба, а гледајте ги сумите кои се вртат нели за не знам, ете, за осветлување на некоја улица и така натаму, и така натаму, земајќи во предвид дека во Федерацијата годишно се вртат некои 10 на 15 милиони евра,
Можеме да замислиме како оделе тие суми или дали биле реални или нереални и зошто збориме корените промени во Фудбалската Федерација, значи ова е таа фирма на господинот Метинели, и зошто збориме корените промени од причина што ето тоа подпредседателско место докажа дека го интересираат само пари, еве некои енормни големи суми од 26 милиони денари за изградба на училници во општина Кичево со асфалтен коловоз и така натаму, нели оние градежни работи кои мора да се опатат. Ова е тој дел каде што тука влегува во Фудбалската Федерација со интерес и веројатно сам се избра во март со интерес за веројатно за пари. Кога ќе помислиме кај ни е фудбалот, кога гледаме дека секоја недела некоја екипа се жали, еве можам да потврдам дека и од третата лига одредени екипи се жалат. Еве сега третата лига Исток, ќе ви кажам како функционира таа, еве нека се јави некој и нека ми каже како ова треба да биде све прифатливо, каде што се игра, и некогаш ќе има сега еден надпревар, а некогаш ќе има два надпревари со тоа што три екипи веќе во третата лига Исток не играат и си играле минатото коло само два надпревари. Сениори Брегалница, Сениори Малеш 3-1 и Слога Виница Осогово 0-2. Слога Виница е екипа која е на последното место и случи само спотер колку да се одигра лигава, значи без никакви амбиции нешто да се напредне фудбалот. И ако земеме целосна оваа слика, местото подпредседателско, со оние диво градби во стадионот на Прилеп, со начинот на кој се избра Мети Сејдини, значи треба да видиме дали да си ставиме прст на чело, корените промени во ФОФМ, да или не. А ако сега не реагираат институциите до 21 мај, колку што имаат време да Фудбалската федерација да се усогласи со законите на спорт во државата, тогаш не знам што повеќе треба за да тргнеме напред во оној домашен шампионат. Ако се знае дека имаме по 100-200 гледачи на трибините, на одредени надпревари има, да. Меѓутоа, ако направиме еден рекапитулар, втората лига е посетена него првата. А нели го знаем и она дерби кое беше помеѓу Тиквеш и Неготино. Добро, не знам дали сите се на Вардар на пречек, меѓутоа, ајде, дали некој ќе се јави, ќе видиме за Вардар, дали повторно во Final Four, односно е тамо, дали ќе биде европски првак, да или не, ќе видиме дали некој ќе прокоментира и за таа тема. Еве, веќе имавме две јавувања кои се изјаснија околу кошарката. Што се однесува до останатите информации, кога сме веќе кај кошарката, можеме да кажеме дека големиот Лазар Лечич ги собра легендите во Скопје, Ивковиќ, Раджа, Тањевиќ, онаа постара генерација се сеќава на сите тие кошаркари, ќе имаат средба и со медиумите, ќе снимиме, ќе видиме и прилог. Значи, од тренерите ќе бидат тука и Мирко Новосел, Душан Дуда Ивковиќ, Малковиќ, Братислав Ѓорѓевиќ, Боша Таневиќ, е исто така најавено и присуство на Панајотис Јанакис, легендарниот човек со кого Лечич соработуваше во редовите на грчкиот Арис. Значи, убава свеченост која ја организира Македонскиот Олимписки комитет. Е, сега викендов се случуваше и Еврокуп шампионат во традиционално карате. Нашата екипа беше снимаше тамо, значи во петок ќе ви подготвиме еден прилог да видиме како сето тоа беше организирано и како недеви го организираа целиот тој голем шампионат за јуниори и ќе прикажеме доста детали, како и нивни изјави, како протече тој шампионат. Ќе направиме една пократка, еден пократок прилог и една поголема верзија од сето тоа што го сними нашата камера. Јас би побарал тука од режијата само уште еднашка да ги видиме оние слики и суми кои го даваат интересот околу фудбалот, тоа подпредседателско место на господинот Мети Сејдини. Тоа се енормни големи суми. Можам да се замислам ако за ете
некои коловози, бандери, осветлувања, 6 милиона денари, 10 милиони денари, 15 милиони денари продефилираат за такви работи. Можам да замислам за Фудбалската федерација, кога се работело за стадиони, дека тие суми сигурно биле напумпани. И најинтересно во целата работа околу фудбалот е што затај целата приказна со ние, пазете, сега ќе прават инфраструктура, а самиот подпредседател тогаш Мети, сега нели само избран председател, беше вклучен во поставување на рефлектори на стадионот Гоце Делчев во Прилеп, каде што се дадоа 600.000 евра и никој не ги спомнува тие пари, сите се чисти, све е во ред. Значи, гледате, сумите се страшни. А во секој случај, ова еднашка според мене треба да се стави крај. Сега, Боже мој, можда некој размислува на друг начин и затоа во оваа емисија повторно ги повикуваме институциите, не само за фудбалот, него и за секаде, за сите федерации, да се напредна убава проверка, да видиме кој што работил изминативе 10 години како. Значи, не е джаве секој да се тепа за било кое председателско место во било која федерација, тука да не се лажеме. Ретки се тие луѓе честни и поштени кои сакаат да придонесат да се подигне домашната лига. Јас за ракометот ќе кажам, еве ќе се вратам и на Вардар, јас имав еден пост, значи викендот пред над преварот, сега и ќе ви го прочитам и стојам позади тоа, дека ете силната наша репрезентација даваше, искочи од дербито Вардар-Металург, ако се сеќавате во тоа време. Е, сега не сакам да помислам дека е крај на РК Вардар, иако има дека веќе е спасен, дека Михајло во соработка со одредени бизнисмени и така натаму, дека големи компании повторно ќе вложат во ракометот, тоа сигурно е така. Меѓутоа, ете некои спомени кои ми се вратија од социјалната мрежа. Сите знаат дека на Кале се одеше, гореше салата, се одеше 2 сати пред дерби, значи домашна титула значеше тогаш се, се знаеше лимитот кој можеме да го изнесеме тогаш во европски рамки. Нашиот ракомет во домашното првенство беше на друго ниво. Сетете се како Вардар овие 5 години ги освојува титулите во домашниот шампион, а како беше тогаш, меѓутоа и како репрезентацијата беше поголема, тука се заслужни и Веселин Вујовиќ и Лино Червар. Меѓутоа, дали с многу политика се уменше или не, пресудете сами. Меѓутоа, имаше една цел и за Металург, и за Вардар во тоа време, колку што се сеќавам и колку што сум модел на Кале, е да се освои двојната круна. Па тогаш ја одеше само една екипа во Европа, ако се сеќавате, во Лигата на шампионите. Дадоа многу и некако ете брзо се заборавија, па видовме Металург дека потона, не дај Боже и Вардар да потоне, па потоа ете со млади, деца Металург повторно чекор по чекор се издигнува и сметам дека треба да се задржи, високиот ритам, квалитетно првенство и во кошерка, и во фудбал, и во ракомет. Ако одиме по финансиски аспект, можам да кажам дека ете фудбалот е најплатен, кошарката можда е на второ место, ракометот е некаде на третото место, а сепак кај нас ракометот е спорт број 1, така го го квалификуваме барем сите изминативе години, со тоа што мислам дека ете Вардар заслужува според мене да даде све од себе, најмотивиран ќе биде во Келн, во тоа не се сомневам. Прострој, таа информација сите ја слушнавме на тренерот Парондо, дека 9 месеци немаат земено плата, можда земале премија или некој на доместок и така натаму, меѓутоа ете покажа колкаво големо срце имаат околу кога се работи за надпревар да се биде или не. Иако првото полувреме беше слабо, меѓутоа ете од во второто полувреме покажа од што се направени. Е, сега три теми имате, можете да искоментирате и за сите три ако сакате, значи доколку бидете нели јасни, концизни и прецизни.
нема да има никаков проблем да прокоментирате за трите теми. Околу темите и сето тоа, сега ќе провериме некои информации. На почетокот на емисијата кажав што мислите, кој ќе биде освојувач на Премиер Лигата, дали Манчестер Сити или Ливерпул. Манчестер Сити игра вечер со Лестер. И како ги видовте, ако сакате, можете да прокоментирате надпреварите во Лигата на шампионите, кој во финале, па и надпреварите во Лигата на Европа. Јас, мојот фаворит е Франкфурт во Лига Европа, иако одиграа само еден спрема еден, ќе видиме како ќе поминат во Лондон во четврток со на дуелот со Челзи. Она што со сигурност се знае, Кутиньо и Луис Суарес нема да бидат баш добро примени на Енфилд Роуд утре во Ливерпул. Иако тешка задача ќе има Ливерпул, не е невозможно во секој случај. Меѓутоа, Салах и Ферминио, кои на за сега првишните информации се дека нема да бидат во тимот. Како и да е, ќе видиме што ќе се случува. Одиме понатаму да видиме што се случува на дербито на кошарката помеѓу МЗТ и Работнички. Воедно МБА верувам дека пратите. Денвер израмни против Портланд на 2:2. Значи, моментално гости Варкожев 56-42. И МЗТ Скопје Работнички првата четвртина, за сега која почна, четвртата минута си игра 8:4. Одиме понатаму со одредени информации. Исто така и Торонто израмни против Филаделфија 2:2. Верувам дека следите, можете да прокоментирате и кој ќе биде шампион во НБА оваа година. Што мислите како ќе заврши оној дуел помеѓу Golden State Warriors и Houston Rockets? За сега едно од најголемите дерби, можам да кажам, во западот, покрај Милвоки Бакс и Бостон, каде што Милвоки води со 2:1. Значи, спортот е пасија, дали е кошарка, фудбал или ракомет, или некој друг спорт, нели одбојка и така натаму. Секој кога веќе се одлучил на таков чекор, се заложува да биде што подобар во работата. Меѓутоа, кога ќе се дојде на некакво челно место, дали е на клуб, дали е на федерација, тогаш го гледаме можда и вистинското лице на тој човек. Еве, например, не знам како да прокоментирам на ситуација со Петар Нумовски и неговото председателско место во федерацијата, сите овие изминати години, каде бевме со кошарката, каде отиде, на кој начин, и при тоа да немаше никакви реакции од јавноста, знаеше како да се одбрани од тој напад кога група кошаркари, тогаш предводени, можам да кажам, од Владо Илиевски, беа спремни да со програма исто така, меѓутоа, ете, све се случува на тие собранија, до последен момент, верувајте, не се знае кој што ќе направи, идат разни понуди и така натаму, и така натаму. Да видиме што се случува околу ракометот. Видовме Пик Сегет, лош губитник, особено Пастор. И кога ќе ремизираме, имаме четворица, условно кажано, шпанци. Давид Дејвис е во Веспрем, така, беше Вардарец и нели со потекло од Шпанија, односно од Франција, се извинувам. Па го имаме тука исто како го коментирате испаѓањето на Пари Сен-Жермен за гол. Талан Душебаев, кој нели со килце е во Final Four-от. Го имаме нели Парондо и четвртиот патник Барселона, Чави Пасквал, кој би сакале да падне на Вардар. Ја искрено би сакал да падне килце, па да се види кој е кој. Имавме нерасчистени сметки во двата дуели, дома гости. Еден надпреваре, јас сум да ни падне келце и во финале Барса или Веспрем, ќе видиме. Тоа се моите очекувања, моите посакувања на Вардар на 1. и 2. јуни да падне утре на ждребот, која ќе биде, да падне тимот од Полска и до крај да одиграме уште еден машки надпревар, па да видиме кој е кој. Добро, ете го пречекот, гледам тука некои интересни слики од пречекот на Јане Сандански.
Што кажува дека ете Вардар има силна подршка. Добро, одиме понатаму, гледаме резултати. МЗТ Работнички 13-12, додека Гостивар Кожев 61-48. Добро, одиме понатаму, да видиме некоја нова информација дали има за Лигата на шампионите или за фудбал. Вика Ювентус дека ете Дибала е на продажба, Ювентус ќе прави целосна реконструкција. И она информација која го потресе светот, Зикер Касилјас, кој нели имаше срцев удар, каде што му е направен еден оперативен мал зафат и тоа потврдува дека веќе не може да не може да се бави понатаму, односно со фудбал, не може веќе да застане на стативите. Додека Виктор Валдес имаше емотивна порака за него, прилично долга, прилично коректна и прилично, можам да кажем, господска према голман. Голман, односно колега од репрезентација и соиграч со соиграч. Добро, режија, тука ќе побараме една музичка нумера. Гледаме дека темите за сега на гледачите не се толку интересни, па по музичката нумера се враќаме повторно во студиото. Седни крај нашата река и замижи, слушни го гласот на твоите копнежи. Зборувај со тревата под босите стапала, признај и дека душата ти заспала. Откако си негова, подај им гради на топлите ветрови, од звездите над глава вече направи. Шепни му на брегот што никому не си кажала, дека во крвта плима не ти е надошла. Откако си негова, може ли тој од глуварче за тебе да направи пролет во еден твој збор, да напише сонет? Може ли тој во утринско кафе да ти изцрта на смев, како тогаш кога место него јас бе? Вода им гради топлите ветрови, од звездите над глава венче направи. Шепни му на брегот што никому не си кажала, дека во крвта прима не ти надошла. Откако си негова, можеш ли ти да тргнеш со него без да прашаш каде, држејки го за рака, икона да пакнеш? Можеш ли ти да го презреш светот за тој да биде среќен? Не, тоа еднаш бива и никогаш веќе. Може ли тој од глуварче за тебе да направи пролет
odeden tvoj zbor da napiše sonet. Može li tvoj ujutrinsko kafe da ti iscrta na sve kako toga škoga mesto nego jazbe. Možeš li ti da pojneš sonego bez da prašaš kade drže kigo za raka ikona da bakneš. Možeš li ti da go prezreš svetog za to da bi ne sreken ne to je naš biva koga šveke to samo jednaž biva i nikoga šveke. Да, ете по паузата од музичката нумера со Владо Еневски, одиме повторно со емисијата, а викендов се трчаше нели Скопје Визер маратонот, еден убав голем настан, можам да кажам, кој се го исто така го проследивме. Видовме дека од Етиопија конечно победи над преварувачки, се сруши традицијата на ние од Кенија и беше убаво, видовме игра, забава. Петкилометарската трка за нели сите оние кои партиципираат на аматерско трчање. Голем број, значи убав момент и се надевам дека таа традиција ќе продолжи и понатаму. Што се однесува до некои останати спортски информации, нели околу боричките спортови, веќе Давид Чероне го победи Алија Кинта во УФЦ и го предизвика Конор Мегрегор да се видат во рингот, значи има борби на сите страни, како и во боксот имавме борба каде што повторно Канело е сега линеарен шампион во неговата дивизија. И да видиме дали имаме гледач по паузата. Добро вечер. Добро вечер. Повелете, во програма сте. Благодарам Петра Јадиковски, однека бро би сакал да се заблагодарам на убавите честитки. Немој да се заблагодаруваш, затоа што цела екипа ќе ти доеме. Цела екипа и треба да дојдете. Така е. Како си? Ќе коменти... Од режија викаат да не си претерал, него дали ќе коментираш, кажи ми, за некоја од темиве, да, иначе честитките... Да, сакам да изкоментирам за... Прво за Владар, честитки за пласманот на Final Four. Добро. Потоа, значи, Устинеш покажа дека се навистина македонски спортски херои. Би сакал јас да дадам, јако сум дома, нели, да дадам свој придонес во емисијава и би сакал да искоментирам за темата Антич, Темелковски или некоја трета опција. Морам, значи не може да издржам, морам да кажам следно. Доста ни е веќе од политичари кои што сакаат на своето CV да стават уште една функција. Дајте го спортот на спортистите, а мислам дека Перо Антич е вистинската опција за председател на Кошаркарската федерација на Македонија. Така, точно. Видовме што прават луѓе кои што немаат поима од спортот, а држат функции. Значи, единствено што ги интересира е покрај парите кои што се се поголеми и кои што се вртат таму, нели, само на своето CV да додадат уште нешто, дека биле председатели ваму, биле председатели таму, за да можат утре во политиката да си направат што поголема кариера. Мислам дека е сосема доволно такви, дајте да видиме спортистите кои што биле, виделе, учествувале во такви клубови каде што имало успех и биле успешни, дајте дека покажат што знаат и умеат. Доволно ми е од луѓе кои што се китат со, не знам што, ајде да кажам, туѓи перија
и така на тоа. Ај сега кога ги скоментира двете, знам дека може да си со гости и чекаш гости. Кажи ми, темата околу Фудбалската федерација, според твое видување, ќе се чека баш 21 мај според тебе и да се случуваат работите, или веќе треба да се случува нешто затоа што после да не биде доцна? Што би можело да биде доцна? Веќе е предоцна. Веќе е предоцна. Веќе е предоцна, дали тоа што господинат председател самоназначен, нели, на Фудбалската федерација, требаше уште многу одамна да си замени тоа место, меѓутоа, повторно зборувам, онаа функција која е престижна, која што носи многу пари и така натаму и така натаму. Кој ќе ги знае? Еве, јас прашувам. Прашувам кој може нека ми одговори од нашите гледачи, односно двечина од твоите гледачи. Од нели? Нашите, секако се нашите. Кој? Да. Кој ќе знаеше за овие луѓе ако не беа на функција председател, подпредседател на некоја федерација, особено од овие побогатије федерации? Така е, така е. Така. Кој ти ги познаваше тие луѓе? Апсолутно, да. Баш. Никој. Кој? И токму заради тоа не им се ни напушта местото покрај финансиските користи што ја имаат. Они добиваат и ја познав, јас сум бил председател на ова, јас сум бил председател на оваа федерација. Јас сум бил председател на Бочање, на Федерација за Джамри и така натаму. Меѓутоа, бил председател и тоа ќе му влезе во сивите утре. Тук му за тоа зборам. Достани од политичари, дајте спортот на спортистите. Така е, така е. Добро, се согласувам. Убава вечер и уште еднаш ќе јавно. Сретња вечна слава, да си ја славите и да си ја дочекате уште многу години. И цело семејство да си поминете убаво, нели, вечерва. Благодарам, благодарам и уште еднаш до сите оние луѓе од тоа славно верувајќи би сакал кој што ја слава, тоа ја слава, нели? Да. Да им посакам многу среќа, успех во животот, а на пријателите од Муслиманска веројспоест би сакал да им посакам среќен Рамазан пост, почеток на постот и така. Да, добро. Фала ти, колега, што се јавиете, што ја направи оваа емисија уште поубава, исто како да си тука со нас, нели, онаа емисија која, оние емисии кои ги тераме стандардно заедно. Се гледаме во четврток. Да, да, се гледаме во секој случај. Ете, тоа беше колегата Петар Јадиковски и тој даде краток осврт на трите теми. Повторно му честитаме, нели, му честитавме она слава, затоа е тоа е главната причина која вечерва не е со нас тука, меѓутоа како и да ете, и он даде краток осврт, спортот на спортистите, на проверени имиња, па ајде да ризикуваме да видиме дали ќе трнат на подобро во нашите првенства, во нашите лиги, дали ќе трнат работиве, затоа што све е слабо. Ракомет, еден клуб, кошарка, два-три клуба, фудбал, два клуба, така веројатно не се оди напред, се оди само за амбиции на одредени луѓе и клубови кои имаат амбиција да постигнат некаков успех. И ќе видиме. Добро. Да видиме дали имаме режија гледач. Нема гледач, добро, мислев дека има, као да слушнав дека има. Горе веќе се спремаат за слава кај нашиот колега најверојатно. Меѓутоа, ќе видиме дали ќе се јави уште некој и ќе прокоментира на темите. Во меѓувреме ве пишуваат и на страната на Полм Погодок. И мора да одговорим и тука. Еве, велат дека е добра емисијата, дека се одлични темите и дека сметаат дека Вардар ќе даде све од себе да биде европски првак, ни кажува одреден гледач, да. Апсолутно се сложува за коренити промени. Сега огледам инбоксот на Полн Погодок, кој има некои десетина пораки. Само да разлистам. Перо Антич за председател на Кошаркарската федерација. Еве уште еден тука гледач. Вика, ве гледам, вика, не сакам да се јавам, вика, затоа што, вика, сум многу писна уста, кратко ќе ви кажам, вика,
Пер Антич председател, коренити промени во фудбалската федерација и Вардар нека биде уште еднаш кај европски шампион. Добро, ето отприлика тоа си пораките на нашата фан страна. А секако, полн погодок, можете слободно и таму да пишувате, ќе изнесеме што сте напишале на нашиот полн погодок фанпејдж на Facebook. Све што сакате, можете да polnpogodok@gmail.com на нашиот имејл да пратите, ако сметате дека е вредно да го споделиме во емисијата. И она што оваа емисија го дава и е послободна за разлика од сите други, тука може да гостува и најобичен гледач и да разговараме за спортот. Значи, не правиме тука никакви предрасуди дека некој мора да биде спортист или успешен спортист. Или, значи, слободна е емисијата, затоа имаме и три емисии неделно да ги искоментираме скоро сите актуелности кои се случуваат во спортот. Одиме да видиме што се случува на кошаркарските терени. Гостивар Кожув, пета минута од четвртата четвртина, 70-60, МЗТ Работнички, 31 наспроти 17, втора четвртина, убедливо водство за сега на МЗТ Скопје. Значи, тоа се моменталните резултати. И ќе видиме каков епилог ќе добие, дали Работнички на крај ќе изгуби првата позиција. Веќе ја губи на табелата, има 44 бодови. МЗТ минатото коло ги престигна со 45 бода. Значи, од останатите информации, да видиме некоја свежа информација, дали има пристигнато. Да, сакав да кажам, договорено е 17 август, реванш, Миочич, Кормиер. Миочич конечно ќе добие шанса од тој што ја изгуби во тешка категорија УФЦ шампионатот. А дали имаме нов гледач? Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Па, не знам што теми имате, ама сакам да, пошто со спортот и јас сум се занимавал и вие, некои две сигурни во текот на неделата од... Опа, извинете, извинете. Ало? Да, се слушаме. Сега ќе го намалам звукот. Сега е добро? По-добре, да. Сега се слушаме. Дајте ме кажете некои две сигурни од вторник до петоке. Ви фали ли тоа во емисија? Е? Дали тоа треба да го воведеме и од вторник до петок да кажуваме некои типови? Ало? Да, се слушаме. Еве сега, од вторник до петок, добра, не сигурни да кажувате и да биде поинтересно за гледачите. Добро, ќе делим и ваучери, еве, добивате ваучер од 100 денари од обложувалницата Спортлайф. Од утре може да си го подигнете во телевизија Сонце. Не, бе, не ми треба ваучер, шефе. Ама ајте, ние ви подаруваме. Ради типовите. Не можам да дојдам да го земам. А, добро. Не сум подвиден за тоа. Вака поинтересна да биде емисијата. Добро. Многу ви е добро. И од петок... Ало? Да, слободно. Од петок... Не, од вторник до петок, две сигурни. И од петок до понеделник, две ваши мислења за... Одредени утакмици. Ало? Да, се слушаме. Тоа е мојот предлог. Да биде поинтересно. Да видиме дали сте баксузи или... Браво. Одлично, еве, ќе разговараме и ќе можно е да се воведе по два типа да се дава од вторник до петок. Па, два, три типа, да видиме колку знаете за типуват. Добро, може. Ја мислам дека ова е интересно. Да, у секој случај. Бидете поздравени. Ви благодарам на јувањето, благодарам што не следите, убава вечер имајте и вие. Ете, конечно и убав предлог од гледачи, како што кажавме, слободна емисијата, критика, пофалба и така натаму. Слободно може све да дадете, како и предлог што сакате
да видите во емисијата или не знам, еве изразете желба некој гостин. Значи, минатата емисија беше Перо Антич, па јас ете, го предизвикав да шутираме од тројка по пет шута. Се надевам ќе се случи тоа што побрзо, затоа што ако стане председател, после како ќе дојдеме до него не знаеме, се шалам, секогаш е достапен и приземен, така да се надевам дека тоа ќе го реализираме. Барем ја знам дека ќе изгубам, ете да си ги проверам своите можности, па кој ќе имаме тенисер, ќе предизвикаме тенисер, сето тоа би сакале да го направиме во пресред и она идеја која имаме некоја за петата сезона, на полн погодок и некои промени кои сакаме да ги направиме во самата емисија. Имаме уште една минута. Што да ви кажам, драги мои, освен дека, ете, спортот, можам да кажам дека е најубавата работа во животот и мислам дека имаме ваша поддршка во оно што го говориме, барем се трудиме да ја говориме и да говориме повеќе и од вистина. Веројатно сте забележале низ нашите емисии како тоа иде и дека ќе бидеме секогаш транспарентни и ќе пробаме да ги сослушаме сите страни и оние што може да ги критикуваме, тие се осеќаат нападнати од наша страна, а и оние кои ете се борат на некој начин да дојдат чесно и ветуваат програма и напредок во одредени спортови, кошарка, фудбал, ракомет, одбојка и така натаму. Јас тука ќе ви се заблагодарам за вашето внимание. Следна средба во четврток во емисијата Арена и секое добро.